época. Почитувани радиослушатели, добро ни дојдовте на уште една политичка емисија Непокор, која за вас ја донесува македонското радио, Радио Мак ФМ од Перт. И денеска јас и Даме ќе другаруваме заедно со вас во нашата најнова емисија Непокор. Гостин во денешнава наша и ваша радио емисија Непокор ќе ни биде господинот Јанко Илковски од Република Македонија, со кого ќе направиме кратка анализа на случувањата во Република Македонија. Главен одговорен уредник Трајче Трајковски, тон мајстор Боби Серафимовски, политички аналитичар Даме Крцовски, реализација Мак ФМ Радио Перт. Почитувани радиослушатели, како што напоменавме, на линија го имаме господинот Јанко Илковски, популарно наречен Јанко Јади Бурек. Јанко Илковски роден е во Скопје, завршил гимназија во родниот град и се запишува на студии во Белград. По завршувањето на студиите се враќа во Република Македонија и еден период работи како представник на Слобода од Охрид за Словенија. Потоа се вработува како представник на Македонија во Магрос Експорт Импорт, а потоа работел како директор во Електроцентар во Скопје. Јанко Илковски работел како преведувач во Манаки филм Камера фестивал, во македонската радио телевизија и во Црвено јаболко. Работел како раководител во фирмата Idols and Friends Marketing Agency. Бил вработен како акеан менеджер во фирмата McCann Ericsson. Бил водител на ноќно шоу и на спортот во А1 телевизија. Еден период го водел пладневниот дневник на Радио Рос. Бил водител во Радио Слободна Македонија. Бил новинар во списанието Премин и Весникот Вечер. Јанко Илковски, популарно наречен Јанко Јади Бурек, во новинарската дејност зад себе оставил богато минато. Денес ја уредува и ја води емисијата Јанко Јади Бурек. Господине Илковски, добро утро на вас во Република Македонија и добро ни дојдовте на брановите на нашето радио, на радио Мак ФМ. Најпрви, дали се слушаме? Да, се слушаме. Добро ве најдов. Многу ми е мило што сум првпат во вашата програма, особено во австралиско радио, првпат ми е во застранска станица да давам интервју. Секако, добар ден до вас, бидејќи овде утро таму ден, не знам како после ќе се реемитува, се едно, љубезностите ги разменивме. Окей, тука сум спремен, со задоволство сакам да одговорам на вашите прашања. Господин Илковски, јас најпрвин користам прилика од лично моје име, од име на екипата на Мак ФМ Радио, да ви се заблагодарам за отстапеното време што ќе учествувате во нашата емисија. The pleasure is all mine. Исто така голема благодарност и од мене. Господине Илковски, вие ја водите и ја уредувате емисијата Јади Бурек. Ќе може ли на нашите слушатели да им кажеме на самиот почеток што се случува со Јади Бурек во моментов? Повелете. Вака, Јади Бурек ида веќе 17 години и ја тркалам обично по маргинални телевизии, затоа што обично барам повеќе слобода. Слобода не само за мене, туку слобода за другата страна. Големите телевизии обично имаат малце проблем затоа што таму е покамерна ситуацијата, ништо поразлично не е и во земјите во земјата и во која се наоѓате. Знаете колку се строги некои правила. Јас сакам да се кршат тие правила. Во овој момент емисијата моја постои и за прв пат за 17 години ми е наложено да нема политички теми во неа. Едноставно тоа ми беше доставено како на знаење преку главниот одговорен уредник на Сител 3 телевизија без никакви објаснувања дека е тоа одлука на телевизијата. Значи, моје беше да го прифатам или да не го прифатам, да ја прифатам или да не ја прифатам одлуката на телевизијата. Има една ситуација, значи јас сум виновен зошто сега продолжив да работам така како што работам. Како сакате наречете го, цензурирано, нецензурирано, принудно цензурирано или пријателски посочено, кон што да иде емисијата прв пат после толку години на тој висок рейтинг. Ја не сум ни вработен таму. Ја не сум вработен, јас сум слободен стрелец и
Ona što uspevam od sponzorite da go zarabotam ili nešto ako mi dade se smiluva televizija tako kako plata, to je to. Bidiki ja ne dobivam ni plata, sponzorite gi nemam, mene mi je prilično teško da bilo kakvi rokadi pravam. Što znači, mnogo je ubavo koga sedi nekoj vo fotelja i so dalečinsko to menja i vika, a vidi go Janko, vakov takov, sega zboreš, a sega ne zbori. Ja jednostavno sam staven vo situacija da vozam po jednosmerna ulica. I se ja vije barat od mene da vozam vo sprotiven pravec. Pa okej. Znači, sakate da poginam i da ne prodolžem. Izvinite, ja imam mnogo členo semestvo koje ne je vo stranstvo, ja nemam drug biznis i moja odluka beše da prodolžam vaka kako što je. Znači, emisijata postoji, vo dobra nadež deka rabotite kje se smenat kon podobro. Zašto je donesena ta odluka? Ja na vistina ne znam, a vije slobodno špekulirajte kako što sekoj može da špekulira. Isto ovo vam go napravije, isto ovo. Ajde da rečem i su poradikalni merki, mu go napravija na Milenko Nedelkovski. Tako što ništa ne je porazlično od ona što mu go napravija lani na Milenko. Tuka je nekada. Gospodin Ilkovski, ja samo ви посакувам успех, верувам дека сеќе ќе доди на своје место. Вие и самите спомнавте емисијата веќе постои 17 години, вие со новинарство се занимавате повеќе од 20 години. Токму тоа беше и причините што ние ве побаравме вас да поразговараме за настанатата ситуација во Република Македонија. Сите знаеме дека повеќе од 3 години наназад Македонија ја тресат безброј афери, прислушкувани материјали, почнувајќи од Верушевски кој најпрвин не се познаваа со Заев, а потоа се покажа не само што се познава, туку били и премногу близки пријатели. На македонскиот народ му се случија пржино 1, пржино 2, пржино 3 и не знам ли што ли кое ли не друго пржино. Така до недоглед се додека Социјалдемократскиот сојуз не дојде на власт. Ке сакате ли на нашите слушатели во кратки црти и покрај тоа што на ова му нема крај, јас би ве замолил во кратки црти ваше видување на ваквата ситуација. Вие како нови нема да ви се допадне моето мислење. Нема слободно, да ви се допадне. Слободно, тоа е вашето мислење, поверете. Знаете што? Ја би морал за да многу едноставно и многу сликовито ви го објаснам тоа, мислам дека треба прво вие да си го изговорите со сами зборови. Дали општата јавност го омаловажуваше Зоран Заев дека е способен, дека е ваков и дека е таков? Точно, да или не? Так. Но, он е сега премиер на Република Македонија. Дека СДСМ беше послаба партија од ВМРО ДПМН е факт, така? Така, да. Она е на власт. И сега, како послабиот и понеспособниот дојде на власт? Ни фрлија напам бомби, не утепа, ни ставија пиштол на чело? Не. 350.000 македонци гласаа за ова. ВМРО ДПМН изгуби во населба аеродром. Најмакедонска населба. Да. Значи, ова што се случи не падна од небо. Но, има една друга работа. Вие живеете во западна земја и знаете дека нема зафрканција со таму со власта. Што ќе замислат, има тоа да се случи. Вака, падот на ВМРО ДПМН е започнат 2008 година, кога Никола Груевски беше гостин кај мене во емисија пред НАТО самитот, кога очекувавме дека ќе бидеме примени во НАТО, и кога рече кај мене во емисија. Да, во НАТО, но не по цена на промена на името. Тоа сега го согледувам дека е така и од тогаш почна секој дневните и секоја година избори кои му се месте и правеа на ВМРО ДПМН се до рушењето. Очигледно, дека западот кој го поддржа ВМРО ДПМН е Никола Груевски да дојде на власт во 2006 година, согледувајќи ја некадарноста на тогашното раководство на СДСМ, ги поставува овие со очекување дека ќе се решат неколку главни проблеми. Проблемите со имато, влезот НАТО, ЕУ и така натаму и така натаму. Никола Груевски високо ги ценеше и ВМРО ДПМН националните интереси, националниот идентитет на Република Македонија. Тоа на западните, знаете, на запад, таму живеете. Колку они пари даваат за нечи национален идентитет? И чуво не им чуе. И не е тука проблем да ни го сменат името или да исчезнат македонци. Се работи за геостратешки проблем. Денеска во Македонија влезе НАТО војска. Владата на Република Македонија
дозволи мирно влегување на американска дивизија во Македонија која ќе биде стационирана во Криволак. Дали претходниве не дозволиле? Дали не сакале? Дали имало проблем? Или сега, затоа што ќе има промена на името, па да биде стационирани тука за да нема немири и да не ескалира, затоа што сепак 500.000 луѓе не се согласуваат со оваа политика, иако нели 350.000 од сада само и албанците. Така што цела оваа игранка покажува дека не ја води ова Зоран Заев, дека не е ова СДСМ. Ај прашајте се, цело време го омаловажувате Зоран Заев. Ваков е, таков е. Па како успе ако е ваков, таков? Како сега ја ако не сум способен, сум постигнал рейтинг? Како? Во овој момент, кога сите урламе, викаме, кога од сегде стигнуваат, бил во Бугарија, ги продал македонските национални интереси. Вториот ден, Брима Галуп, која секогаш точно и покажуваше дека ВМРО води, дека Никола Груевски, два дена после тоа вади рейтинг дека рейтингот на Зоран Заев е поголем од рейтингот на Никола Груевски. И не е за чудење. Не е за чудење затоа што Македонија е поле преполно со сончогледи. Оној што е на власт, ние, тоа не ми е од чера, тоа не е од комунизмо, тоа е од турско време, тоа е инстинкт на самоодржување. Некому не му се допаѓа. Ние сме храбри, ние сме вреден народ. Но кога ќе ја увидиме ситуацијата, луѓето го менуваат не ставот во суштина, туку се прилагодуваат на дадената ситуација. Така што, ова што ни се случува не е 3 години, ова е 10 години ни се случува. Дали е утнато у нешто? Ја само едно ќе ви кажам. Сигурно вие викате и некои мои колеги. Ја сите тие колеги беа кај мене на маса. Драган Павловиќ Латас ќе ми ја скршеше стаклената маса мавајки кај неа два дена пред изборите во декември, убедувајќи ме дека нема албанец што ќе гласа, и ја мавам сега на маса, нели? Нема албанец што ќе... Се слушаме? Да, ве слушаме слободно. Добро, добро. Да. Нема албанец што ќе гласа за СДСМ. Господине... Нема! Нема! И увидовме каква игранка. Погледнете, погледнете што направи. Но ова е операција од невидени размери. Значи, мора да ја гледаме големата слика. Кој се стоеше за ова? Соединетите држави, Германија, Италија, Британија, цела Европска унија. Па ја им честитам на Никола Груевски, честитам на оние од ВМРО-ДПМНЕ, неиздржливите, кои издржаа и олку. Па нема власт што ќе издржи ваков притисок. Овие 3 години директниот притисок го издржа. И втора работа, ова со Латас, која го спомна, само да се доискажа, тоа е дека сите проценки, сите анализи утна, Миленко, Мирка, Јанко, Латас, Пандов, Каракамишева, набројувајте уште кого сакате. Сите утна. Зошто? Затоа што ни ги предвидува сите потези. А тоа е одлика само на геостратешко планирање. Пред некој ден се видов со некој драг пријател кој се врати од Русија. Сега Македонија што ќе прави? Зошто идеме НАТО? Не треба Америка, идентитетот. Они се за албанците, не се за македонците. А за каде сме? Имаме ние некој тито што ќе направи неврзано движење? Ќе останеме потполно самостојни. Кој е потполно самостоен? Кажете ми. Кажете ми еден пример. Ја би сакал, еве искрено сакам. Сакам Македонија слободна. Не. Не. Вика, овде ка има едно цело движење, вика, Македонија со Русија. Еве да ви кажам. По сите информации, русите ни м од Македонија не гледаат. Тоа не сум го видел во историјата наназад, а ни денес. Значи, као стратешка точка, воопшто не се заинтересирани. Кога некоја земја е заинтересирана за некоја територија, прво ќе видиш повложувањето на средствата. Преку Сорос, преку USAID, они финансираа медиуми, новинари, потикнуваа новини, телевизии, емисии, кои требаше да ја разработат целата идеја. Па кога и тоа не беше доволно, прислушкувани материјали. Русите немаат отворено ни Russia Today, нема ниједен новинар македонски ангажиран овдека, немаат ништо на терен, не се заинтересирани за Србите, кои доправа ке ладна вода ги очекува, пошто они се крстат во нив, а ние уште помалку. Сега го разбирам, бившиот премиер Никола Груевски
лидерот на ВМРО ДПМН кој 2 години не е премиер и кој не ми се веруваше пред 3 години кој би рекоа нема да биде и нема да се врати. Векам, кој сте бе, па вие? Ама еве кои се. Дали е тоа НСА, дали е тоа цела Европска Унија? Они одлучиле во геостратешките дека ќе биде така како што е. И тоа се остварува. Отпор се даде. Е сега, што понатаму, тоа е веќе може би и друго прашање. Но, ова е моја размислување. Затоа што не можам да направам сериозна анализа, бидејќи сите сериозни аналитичари, сите сериозни анализи паднаа во вода. До еден. Пандов ми е драг пријател и кој ми рече, се повлече едно неколку месеци, го немаше ни по медиуми. Викам, кај си, што? Викам, добар ли си? Вика, Јанко, ја све утнав. Ја стварно ми треба да се, значи се што зборев, кај тебе, со месеци што анализирав, се е промашување. Јанко. 10 потези од напред ни ги знаеа што ќе правиме ние македонците, кон што ќе тежнееме, како ќе реагираме и така натаму, и така натаму. Ете тоа е. Моја проценка. Само сакам да истакнам, Јанко, дека вашата емисија Јади Бурек е доста популярна меѓу македонците во Австралија. Не знам колку сте запознани со тоа, но барем тука во Перт, каде што има минимум 10.000 македонци, тоа е официјална бројка, неофицијална е 15 до 20.000. Доста македонци ја гледаат вашата емисија на YouTube и кога веќе спомнувате, баш се ја... Ја помнам таа емисија кога Латас ви кажа во емисија, во вашата емисија во декември, дека за секој албански глас што СДСМ ќе добие, ќе изгуби 5 или 6 македонски гласови. Значи, таа беше една утната анализа. Едноставно, никој не веруваше дека... Ама логична беше. Да, логична, но никој не веруваше дека... Кој од нас во тоа време да го прашавте, тоа ќе беше. Но на терен суверзивно, до толку, да ни аналитичарите на ВМРО ДПМН, ни на државата, структурите безбедности, толку добро направено подземно, купување гласови, инвертирање, тоа се такви работи кои ние појма нема. Не дали, можеме да одговориме. Дали сметаш дека може би Груевски знаеше? Нормандија. Дали може би сметаш дека Груевски и раководството на ВМРО беа свесни што спремаат на терен Социјалдемократскиот сојуз со надворешна поддршка, но едноставно не може да се спотистават? И да биле свесни, да не сум бил во кожата на Груевски, кога знаеш дека немаш поддршка ни од Кина, ни од Русија, дека имаш само 500.000 свој народ, а против себе имаш едно цунами од 200 метри. И ти сега треба да го убедиш народот, абе немај гајле, ја ќе ве покријам, ја ќе ве спасам. Ја знам, он направи се што може. Тошо ама така, не можеш. Во нашава емисија Непокор, која јас и колегата Трајче ја водиме веќе 6 или 7 недели наназад, токму оваа тема ја толкуваме и снимале досега 4 или 5 гости во емисијата. Изминатата недела вашиот колега Бобан Нонковиќ беше во емисија и тој, можам да кажам, тека на најубав начин објасна точно што се случува, и еве и вие го докажувате тоа. Едноставно, ние прифаќаме дека ево живееме во високо развиена земја и прифаќаме дека нормално во една демократија е власта да се менува, но она што се обидуваме да му кажеме на нашите слушатели тука е дека во Македонија власта не се смена на нормален начин. Тоа беше еден байпас инжиниринг каде што мнозинството македонци се ставени во опозиција, а мнозинството албанци се ставени на власт. И што со тој факт? И едноставно, мене ме разочара нешто што после 27 април, наместо да видиме во Станије, ние едноставно видевне све спласна... Какво во Станије? Извинете, еве ве прашувам, какво во Станије, пошто секој дневно се сретнувам со луѓе, предавници во Станије. Какво во Станије? Нели правевме четврти лиден? Ја секој ден со моите двајца синови бев на протестите, скоро секој дневно. И требаше да кренеме во Станије. Против кого? Како? Кажете ми. Еве, ја бев на улица. Да. Што требаше да направам? Кого да требаше да... Ја не сум способен, јас сум човек од црква. Не треба никого. Ја и моите деца. Не треба никого. Океј, ете, туку што? Еве, што е тоа? Што беше варијантата
главна која ние ја промашивме како народ. Јанко, јас исто се согласувам со вас, јас сум против насилие, но... Ама мене ме интересира и мене лично, еве, јас сум интервјуто, треба да кажам, еве, виз верза, бидејќи сум и нервина. Еве, ме интересира. Што очекувале луѓето дека овде народот 500.000 наспроти овие 350.000 и 300.000 албанци ќе направеше? Што? Не може едноставно... Знам, тека би дошла до граѓанска војна и тоа е жално што на крај ќе дојдеше дури до немени меѓу самите македонци. Спомнавте востание. Спомнавте востание. Кога спомнувам востание, јас зборувам за она што Мирка Велиновска го зборуваше изминатите две години. Едноставно народот да го заобиколи собранието и да не дозволи никој да влезе внатре во него. Барем тоа можеше да се направи со едно... неизменично по неколку илјади луѓе да кампуваат тука, да му е копираме тактиката на Канвас, што ја користеше. Мирка Велиновска ја почитувам најдлабоко. Не можам да спорам со незините ставови. Но Мирка Велиновска, како и сите ние, промаши во предвидувањата. 500.000 луѓе да излегле и да блокирале, ти треба прво да ги мотивираш. И сега, во една ситуација, ајде да се сетиме сега и сега да се лутиме на раководството, да се лутиме на овие, да се лутиме на народот, зошто не издржа. Добро, еве се согласува, еве да се лутиме. Окей, тогаш ајде да се лутиме на нашите комити во станици 903. Кога требаше да се дигне Илинденското востание, требаше да се дигне во цела Македонија. Се дигне само во Крушево и мислам дека во еден град. Гоце Долчев дури и викаше, не востание, не е време. Зошто? Издајник бил, предавник бил, глоб бил, цвикатор бил. Не, бил изгледа малце визионер. Знаел со кого си има работа и знаел дека за нешто треба посебни предуслови. Востание во Европа, дали сте виделе од 41 година наваму? Освен еве може би падот на Чаушеску. Е, ја не знам за друго востание. Па шарените сметате ка тие направи една револуција, своја видна востание. Но сите знаеме на кој се начин. Се сметат дека они си мислат. Ама како што они го направија, тоа и народот го направи, излезе 500.000, 200.000 излегоа по улици да кажат дека не се согласуваат. И тоа што излегоа, мислам дека некој, бидејќи, пазете, овие креатори со кои си имавме работа, они имале сигурно варианти и тенкови, и булдожери, и терористички напади, како што имаме во Париз, во Брисел. Ние куртуливме. Зошто? Затоа што некој одлучил дека нема да треба. Или одлучил дека народ може би поинаку ќе реагира. Значи, 100.000 народ заврши работа. Јас се препуштам... со мојот македонски народ. Ние колку и да се трудевме да го блокираме, што ќе направевме? Статус кво? Погледнете дека цела меѓународна заедница го игнорираш и игнорираше владата. Вие мислите дека ние можеме да живееме вакуум? Знаете ли што беше следната работа што аналитичарите не сакаат да ви ја кажат? А тоа значи прекинување на сите финансиски средства. Значи, комплетна финансиска блокада на Македонија. Што значи тоа? Тоа значи дека за 3 месеци плати нема во здравство, во администрација, во полиција, во војска. И кој? И после, имате две опции. Идеме сите у планина и стануваме анархија и со пушки и бајонети како 903-та ќе се бориме против Аскер. А нормално во Совет за безбедност на Обединети нации ќе бреше прогласена воредна ситуација во Македонија и ќе би испратени трупи на Обединетите нации. Бидејќи Обединетите нации им треба многу време, НАТО трупите се многу брзи. И денеска ќе имавме 10-кратно повеќе дивизии кои ќе воспоставеа ред и демократија во земјата. Значи, од црно по црно сценарио. А ја им благодарам на одговорноста на политичарите, кои сепак не дозволија крв по улици. Ја мислам дека жив човек полесно ќе се бори од ошто мртов човек. Се согласувам. Не е ова 903-та. Значи, гледајте, ја пак ви викам,
донесоа луѓе кои вие ги сметате и сите аналитичари. Луд бил, ваков бил. Ало, тој луд. Таа пропадната партија, таа ваква партија, таа е на власт. Значи, некоја донел. Што треба да се направи сега? Значи, сега треба една анализа. Значи, они не ќат харизматични лидери, они бараат послушници. Полтрони. Ние можеме да рипаме, ние можеме... А што се? А што е грчкиот премиер? Што е бугарскиот премиер? Што е хрватскиот? Што е словенечкиот? Кажете ми, по кој пример да бидеме? По рускиот премиер? Русин е Путин, окей, се согласувам. Путин ја има Кина, има нафта, има 200 милиони војска. Единствено на Виктор Орбан му успева тоа се уште. Виктор Орбан и он ќе видите на крај дека е целава оваа една игранка. И на крај и он ќе седне, бидејќи, знаете, во британскиот парламент, а примерот на таа демократија во вашата земја, нема вечни пријатели, нема вечни непријатели, постои вечен интерес. Некогаш во 2001 година интерес на меѓународната беше СДСМ. Во 2006 сватија дека СДСМ не може да им заврши работа, му дадоа шанса на Никола Груевски како врвен менаџер, а не политичар. Они го подценија дека како политичар ќе може да биде така харизматичен меѓу народот и дека менаџирајќи ќе ги реши проблемите што треба да се замачкаат за да се има територијата мирна. Прашање по име што е за нас многу болно, ја апсолутно сум против промена на име, промена на статус, промена двојазичност и сите тие работи сум ги кажал. 17 години, драги мои, јас ова го зборувам дека ќе дојде. И им реко, кога ќе дојде моментот, ја не ке можам ништо друго освен да јадам пуканки. Јас сега јадам пуканки. Дури ни бурек. Затоа што јас 17 години ова го зборам. Сега ми вика, Јанко, кај си сега, зошто не збори? Знаете, пред 2 месеца, кога почна цела оваа тирада на моево задушување, нема веќе пропадна Радио Слободна Македонија, пропадна Дневник, значи МПМ, пропадна сите вестници, пропадјаат медиумите, ТВ Нова е два и живе. Значи, веќе нема ни опозициски медиум. Ја бев спремен со моите лайв стриминзи на Facebook да идам и повторно да анимираме народ, да се слушаме, да комуницираме, да бидеме опозиционери. 2-3 пати, едноставно, дојдоа сметки огромни кои јас веќе не можев да ги покривам, бидејќи требаше од свој джеб. А ја веќе немам средства. Ја од медиуми работам. И првпат во 20 години новинарска кариера го направив тоа само понижување до мојата огромна публика, замолив за помош. Првпат. И викам, абе кај да е, у светот викам, 500 души по 1 долар да дадат, да ги покријам трошоците за интернет и да можам да продолжам да работам. Ни само еден од Македонија се понуди, му се заблагодарив и ја навистина не. Значи, Немам ни сила, ни материјална, немам медиумска, за да можам да продолжам да го правам оно што го правев. Едноставно, ние немаме емпатија. Ние очекуваме, Груевски е крив. Зошто е Груевски крив? Зошто не се дигна? Колку македонци има сегде во светот? 2 милиона. Замислете, еве сега, ние не сме се дигнале 500 илјади да го блокираме собранието. А замислете, 2 милиона македонци да го блокира парламентот во Австралија, во Њујорк, во Лондон, во Вашингтон или што ти ја знам и така натаму и така натаму. Па за тоа известуваат CNN, CBS, што се случува во Македонија. Па инспирирани, значи едни без други, нема седење. Или сите стануваме, или сите ќе седиме. Не може само некој во Скопје да ја завршува работата, ВМРО ДПМН, а сите седим. Ако е се македонско востание, тоа е секој македонец, сите станати. Но за жал не може ни да биде се македонско, бидејќи како што напоменавте, 350.000 се за другата страна. Не е време за таква револуција. Да било, ќе се случало. Јас сум човек верник. Значи, добро сме проценети. Не можеш против ваков инженери, но не губам надеж. Во моментов паметен човек, имаш две опции. Или да идеш и да погинеш, или да се регрупираш, да размислиш и да видиш нов начин на борба. Очигледно, дека овој начин на борба, овој начин на проценки, овој, оваков начин на политика водење за Македонија,
не доведе до резултати. Изгубивме. Треба ритинг. Еве, во Австралија сте, барајте аналогија. Кога дојдо англичаните и се населија на австралијскиот континент, масакр направија меѓу абориджините. Дали абориджините некогаш дигнаа востание? Не. Дали имаше нивни отпор, пукање, тепање? Не. 300-400 години. Дали дојде во нивното трпение и смирение кое го имаа како вистински христијани, поголеми македонци, ако е веќе македонец синоним за христијанин и добар човек, полн со љубов, разбирање, интелект, инстинктивно го имаа божественото во себе, им се поклони цела влада и ги замоли за прошка. Јас сум плачал, го гледав уживо, кога се извинува понизно, со кичмата свиткана. Ја прв пат дознав какви гнасоти правеле австралијанците. Им ги одземале децата затоа што ги сметале за животни. Ги омаловажувале. А денеска, не само што ги враќаат назад, туку затоа што понивната правда и демократија самите по себе еден ден ќе мора да се погледнат во огледало. Точно така. Ја мислам дека ние не можеме поинаку од ова цуна. Да, што мислите? Да дигне, да се боре. Индијанците се кренаа во Соединетите Американски држави. Што се случи со нив? 20 милиони мртви за 30 години. 20 милиони мртви заклани. Македонија, дали вие се согласувате да изгинете 99% за Македонија за 1% да преживе? Не. Уствари, значи, има истин кај човек да преживе. Но, ја пак верувам дека човек мора да најде најефикасен начин за борба. Ура, удирање во гради, Јонче Христовски, името не го даваме, ова и она и така натаму, е се убаво. Носталгијата е голема работа. Ама, реалната политика е сосема нешто друго. Погледнете ја само полицијата во вашата земја. Како реагира на прекршување на закон? Како реагира кога некој одстапува? Пазете, вие сте континент. А што мислите, Европа, ние сме посебна држава? Не, ние сме као реони. Адисаве, ова, она, ваму, таму, не знам како се викаат регионите во Австралија, не знам. И така натаму. Само што глумиме дека сме држави. Нема бе ти командува американецот со европскиот. Ке беше поинаку. Тито можеше да ја одвои Југославија затоа што имаше интерес, затоа што Русија беше силна, затоа што Америка беше силна, затоа што борејки се кој ќе преовладае на овој терен, он го искористи тој вакуум, играјки и со едните и со другите. Да можеше, Никола Груевски се обиде тоа да го направи. Русите не погледна. Да му даде малце грб, да му даде, после друга игра ќе гледавме овдека. Дали има грешки кај нив? Има. Ако сакате да се тешите себе си за да обвините некој друг, не, ова е колективна вина на се што ќе ни се случи. Мојата проценка е дека ќе ни го сменат името, дека Зоран Заев ова сега што го прави, поклонувањето е да ја спречи Бугарија да ни стави вето, значи све ќе им вети. Нема проблем, нема проблем, нема проблем. Само да не пикнат у НАТО по секоја цена, у било која форма да влеземе. Во 2008 година, после Букурешт, зимото, ми дојдоа двајца масони во наша ТВБФ. Ова за колумна го спремам, еве ви го ексклузивно. Седнав со нив, ги гледам со значките, викам, вие сте масони? Да. Значи, свесно дојдоа да ми покажат кои се и што се, дека се од масони, значи ги имаа значките, или може би ми фролија, како и да е, може би беа агентура, јас ви кажувам она што го гледам. И ми викаат, господине Јанко, знаеме за вашето влијание, сакаме да ви кажеме неколку работи во врска со целава ситуација, во врска со Македонија. Значи, Македонија нема да влезе во Европската Унија, никогаш, таа ќе има оние приближување и така натаму, во НАТО ќе влезе, дали под бивша, дали под друго име и така натаму, а статусот кој Македонија како независна и суверена држава може максимум да го добие и како Панама. Јас ова и го кажав на Мирка Велиновска,
Нормално, она си има свој извори, јас која ќе го кажам, јас сум Бурек Джијата, знаеш, не ме слушам. Еве, на крај токму се случува она што јас го знав, им го, мене ми го кажа за да им го кажам на народ. Предпоставувам за да ги припремат. Ја, вака како што ви го кажав 2008 година, ама од тогаш не го зборев. И гледам, никој не го перцепираше, никој не ме свати за сериозно, тоа и јас сум крив, бидејќи и таков ми е словото, јас се зафркавам, не сум камерен и така натаму и така натаму. За жал, испаѓам јас во право. Поточно, ништо јас не сум во право. Ја не сум ни, како да ви кажам, ја не сум ни новинар. Јас сум водител. Јас сум човек кој комуницира со народот и излекувам некои заклучаци, кои се може би паушални, може би произволни, но од луѓе, паметни и така натаму, јас собирам. За жал, моите равенки испаднаа точни. За жал, она све што ја инстинктивно. И се, само да ви кажам, пак ќе видите, ќе ви се отворат очите. Додека сега идеме, ВМРО се предавници, народот не го направил ова или не го направил она, ќе видите долгорочно дека тоа е тоа. Треба ли македонскиот народ да го обвинуваме зошто 5 века дозволил да биде под турско робство? Толку му било. Едно-две востанија, мама им плакале, ги наденале еднакво, масовни колежи, и што требале сега? Во име на херојство и македонизмот сите да изгинат? Не, се прибрале назад, се соочиле со ситуација. Ја се враќам на она како моите се прилагодиле. Вие што сте направиле? Сте биле у некоја факинг тешка ситуација. Сте немале за јадење. Што сте направиле? Останавте за Македонија? Не, вредни луѓе, сакате да помогнете. И така натаму, сте се запатиле на другата, на другиот крај на светот. Ја немам срце такво. И работите од сабајле до вечер, за да си направите добро за себе, ама и добро за другите. Јас сум единствен новинар кој постојано вика дека Македонија обстојува благодарејќи на донациите од диаспората. 2 милијарди долари годишно се сливат. Тоа Македонија ја одржува во кондиција. Значи, вие што заминавте, што отидовте таму, ја ви се поклонувам и ви благодарам. Затоа што вашите 5 долари, 20 долари што ги пуштате, овде преживува народот, вашите близки. И правите голема работа. Ама толку е моќта и силата. Треба други услови за да се дига таква револуција, за да се случи. Зошто не се случи народ, па, ете, го видовме она во собрание. Ете, влегоа во собрание. Видовме како заврши. Албанска полиција дојде од Западна Македонија, ги раскрши од ќот. Требаше уште 100.000 да се влезе. Да. Што ќе беше? Ќе дојде уште толку. Се сеќавате на сликите од Киев? Верувајте, нема македонец. Извини, само уште едно прашање од мене, Јанко. Ама нема македонец што сака да се случи Украина. Да. Нема македонец, колку и да сме закрвени, фашисти против, против комунисти или леви против десни и така натаму. Ја не можам да кренам, иако ме мрази, не можам да го мразам, не можам да го удрам, не можам. Ке најдам друг начин на борба. Да, Мирка ќе се лути, ова, она, ваму, таму, супер. Тоа е незиното ведување. Околу таа револуција, се извинувам, сакам да напоменам што ми беше намерата. Кога излезе за заедничка Македонија на протест, сега може би не беше официјално ова кажано, но се зборуваше на секаде по социјалните медиуми, дека нема да дозволиме да функционира парламентот. Значи, за тоа зборуваме, едноставно, можеше да се блокира парламентот, како може да се дозволи да илегално избран спикер на собрание, без разлика дали го признал некој заменик од Америка. Потполно сте во право. Ама до точка, секоја точка, се што ќе кажете сте во право. Нашето, ние победивме, ВМРО да помене. Ние имавме апсолутно право да правиме влада. Ние законски уставно. Неуставно беше нивното. Неуставно е све. Но гледајте, таа власт
на ВМРО ДПМН ниједна меѓународна немаше да... Да, ке требаше, не ми ке речете, да. Требаше да се издржи ово он. Не можеш да функционираш. Овој ти кажу, ке ти ги прекинам сите, ке ти ја затворам, ке добиеш блокада, ке добиеш. Погледнете му на Катар, да. Што му направија за 24 сати едно од најбогатите земји. Дали ме разбират? Да, јас да. Сум благодарен на Груевски, што ја свати ситуацијата против кого се има работа и како. А сигурно, ние не можеме да ја гледаме Македонија изолирано што се случи. Погледнете како они ги решаваат работите во Катар, како ги решаваат работите во... како ги решија во Украина. Решено е. На што личеше она? Колку стотици илјади погина? Колку стотици илјади погина? Македонија дала крв, очигледно, треба, ама против кого? Како? Значи, верувајте дека они малку поинако играат. Ова е долгорочна игра. Ова е спремано со децени. Ова е игранка која е почната 2001 година. Колку и да си паметен, ние можевме само да реагираме у момент која ќе се случи. А они имаат 10 потези од напред, затоа што аналитики, NSA, CIA, СИД, зошто? Ние тоа, ја не верувам дека такви држави идат, а ги мразиме македонците. Не идат они со мразење, они се практични. Нив око не им трепнуе за албанци или македонци ке не пуштат низ вода и едни и други која ке немаат потреба од тоа. Работата е, постои изгледа очигледно некој геостратешки интерес. Не ми е јасна големата слика што се случува. Најверојатно е притисок во Србија и да се острани влијанието на Русија тука. Зошто ја примија Бугарија држ не еде. Црна Гора, зошто ја примија во НАТО? Значи, а зошто па Русија не реагира? Ај па тоа прашајте се. Зошто не реагира? Зошто Грција им и прв пријател е Грција? Не ги интересира, верувајте. Не ги интересира. Они се, видите, албанците се затворен народ и тешко можеш да влезеш во нивни кругови ако не се албанец па да ги дознаеш сите работи. Е, верувајте, ако албанците се поединица 5 во своја она поврзаност, brotherhood и така натам, интровертност, русите се пута 10. Ништо не ги интересира освен нивното. Значи таму ние се восхитуваме на нивната сила, они имаат харизматичен лидер. Западот прво не сака харизматични лидери. Еве го спомнавте Орбан, одличен пример. Верувам, јас сум убеден дека Орбан има направено дилови. Да, они ќе се обидат да го рушат, јаке, ама он има направено дилови. Значи, Груевски не може да иде против НАТО и против... Морал да игра, најверојатно играл малце повеќе на националните интереси, мојата проценка и ВМРО да помене, и тоа искрено го чувствувам, искрено го верувам, и кога видоа дека они со овој начин нема да го решат проблемот, земаат било кого, мене, тебе и го ставаат премиер и било која партија. Ето, одлучија СДСБ. Мак можеше да биде. Не знам, можеше да биде либерална партија. Ако им се кефнеше, таа партија ќе беше. Дали ви е јасно, живеете во такво обштество, колку се моќни и овој отпор што го дава, верувајте, за 20-30 години која ќе помине од временска дистанца, ќе збориме, јавете ми се за 10 години, сами ќе ми речете, господин Илковски, бевте во право, македонскиот народ и партијата херојски издржаа нешто што никој не би го издржал 24 сати. Тоа е мојата проценка. Но, и да ни сменат име, и да ни сменат се, македонскиот дух не може. Јас сум оптимист, ќе се најде начин. Колку и да изгледа мрачно, црно, темно, ние првин ќе се свртиме против својот брат и тоа они го знаат. Ние не бараме издајници, ние нема да протестираме против австралијска влада или против американска влада, иако знаеме кој ни го прави. Ние ќе бараме, аха, за Македонија се виновни, не остана, се повлекоа, овие беа, Заев не предаде, оној не предаде. Не, ние сме пиони на една шаховска табла. Што... Значи, мојата проценка е, бидејќи не сум аналитичар, што можеме ние да излечеме корист? Што нам ни треба? Нам ни треба повеќе едуцирани кадри,
посвесен народ, посвесни луѓе, кои, верувајте, генот кај да е ке им излезе, бидејќи и најобструираниот оној кој има идентитетска криза, бидејќи светот денеска, гледајте ви, овдека само за правата на хомосексуалците. Еден хомосексуалец да се јави се у емисијава и да се почувствувал навреден од било што, радиото ќе ви го спакуваат. А можеме пола саат да збориме овдека за било што друго радикално, нема да не пипнат. Значи, тоа е новото доба. Како ние ќе се поставиме спрема тоа? Ние ги знаеме нашите морални вредности, но ги знаел и македонскиот народ и кога бил под Турско. Ја ќе го проучувам како издржал македонскиот народ и собрал сила вака или онака да даде отпор. Тука треба да ја најдам одговорот, начинот, и мислам дека сите ние на новото време како ќе се прилагодиме. Кое ќе биде новото раководство, ако биде новото раководство на ВМРО-ДПМНЕ? Дали на ВМРО-ДПМНЕ им е јасно дека само слепа послушност може да те донесе на власт? Колку ти компромис ќе направиш со слепа послушност да бидеш на власт, да ги заштитиш македонските национални интереси во глобалната стратегија? Верувајте, ние можеме како народ да збориме едно или друго, но ова е толку слоевито, толку кромиди, и се љупен. Дојде Трамп, погледнете, така, Сорос. Што не го елиминираше Сорос тука? Затоа што Сорос не го прави само ова. Сорос прави некоја американска политика спроведува, која 20 години се спроведува овде. И нова администрација и нов председател, тоа не значи промена на стратегии кои со децении се водат. Значи, сакам да ви дадам слика, да сватите против каков Годзила македонскиот народ мора да се бори. Како да го приволиме да тој Годзила не поништи скроз, да останеме едно зрно, да можеме да просперираме и да го дочекаме? Јас сум горд да живеам под робство, да го изгубам идентитетот моментуално, да ме смачкат, ама да имам верба дека еден ден македонците ќе го доживеат тоа исто што и абориджините. Кога од Европскиот парламент и од Вашингтон ќе застане американскиот председател или председател на Европската Унија и ќе се извинат за сето она што му го направија на македонскиот народ. Како што се извиня австралиската влада на абориджините пред некоја година. Немам друга аналогија да ви кажам. Ова со абориджините тука се случуваше пред 100 години, 150 години. Меѓутоа, видете што се случува во Македонија. Во Македонија турците беа пред 500 години. 500 години седеа во Македонија. Еве, 100 години се надо, па до денеска никој на нас не ни се извинил. Мене не ми е јасно една работа. Јас не можам да бидам против Заев, ако тој работи за државата. Меѓутоа, што е тоа што го натера Европа, што натера Америка, Груевски да биде тргнат по секоја цена? Зарем сметате... Значи, нема аналитичар кој го знае точниот одговор на ова. Значи, со сите кои разговарав, нема. Единствено, прво што ни доаѓа е дека не се согласи на промена на името. Заев се согласи. Ама името? Што па толку ниф им значи името? А сака да не сменам. Еве, си викам, се обидувам од американска страна. Што ако ни го сменат името? Што решиле со тоа? Ниф има очигледно нешто друго во план. Името е само колатерала која ние мораме да ја преживееме заради некои поголеми планови. Кои се поголемите планови, ние ќе видиме. Дали е тоа истиот план што е од Букурешт, па наваму? Навистина не знам. Што мислите, дали некогаш сте виделе вие Запад да се повлече од договорот? Од она што е подпишено? Да рече, пу-пу, мојве што подпишале пред 30-100 години, не важи. Не, еве, Букурешкиот договор е добар пример за тоа. Верувате, ја само ви нафрлам, ја знам дека слушателите, сите ние и јас лично, бараме прецизни договори. Единствено најблиско што сум дошол е одговорот, мислам дека тоа никогаш ни Груевски ни во мемуари неке може да го каже, па ни Заев,
зошто прифатил тоа што прифатил и ќе го спроведе тоа што го спроведува, нели, виткање кичма, прифаќање на национален срам и така натаму, со една цел Македонија подитно да влезе во НАТО. Значи целта е подитно Македонија да влезе во НАТО. Мислите нешто они се многу насекирани за нас, за нашата добробит и така натаму да ни биде добро? Не, тоа ќе биде пропратна појава, да речеме, некоја материјална. На брзина, значи, ваш коментар околу Бугарија, со ова што се случи сега, Заев и Борисов, што сметате се кува тука? Па тоа е целата игранка. Бугарија да не ја блокира Македонија во приемот на НАТО. Сега ќе видиме следното како ќе се игра со Грција. Како ќе се одигра тоа со Грција? Мислам дека ако Бугарија ја има и Албанија, бидејќи албанците се накопчени, нема многу да се бунат, Албанија беше најголем сојузник на Грција против приемот на Македонија во НАТО. Значи, дали со променето име или под бивша македонска југословенска, бивша југословенска Република Македонија, под некој само да влеземе подитно во НАТО, а Грција да нема сојузник, значи да се притисне Грција, она што во 2008 година на Буш не му успеа, кога ја притискаше Грција, Македонија да влезе во НАТО. И сега, име, идентитет, гола вода им, ниф име целта Македонија да влезе во НАТО. Што понатаму, зошто и како, тие геостратешки работи ќе ги видим. Дали е тоа поставување нова база? Нека видат нашите, нека отвора само страната, дали постои друга поголема, посложена инсталација од американската амбасада во Скопје. Тоа е таму регионален сместен гувернерот на Македонија. Да, апсолутно. Апсолутно. Мене ми е жал. Ние не водиме автентична политика. Ние уште треба да се борим. Еве, Мирка ја спомнавте, ќе ви парафразирам, ќе ви пренесам нешто што она ми го кажуваше со британски амбасадар кога се сретнала. Вика, ние ова, она, ваму, таму. Вика, знаете што? И рекол амбасадорот. И рекол, наше да ве спречуваме како знаете и умеете. А вие, па најмалце барем 100 години, ќе треба да се докажете дека заслужувате држава. Ние имаме држава и глумиме дека имаме држава. Ние мора да продолжиме да се бориме. Некогаш се бореле нашите со пушки, денеска треба со памет. Ако е за пушка, лесно. Има луѓе кои се со храбро и јуначко срце кои ќе идат по шуми. Ама, овие се подготвени за напад од надвор. Значи, проучени се сите стратегии. НАТО, Европската Унија, Западот знае како да даде отпор за напад од надвор. Но напад од натре, промена, да им влезеш во системот и од натре да влезеш у НАТО, да им влезеш, па да ги тука да ги туркаш своите национални интереси. Бидејќи ја не гледам како поинаку. Ја знам дека тоа не е организација која јас ја сакам. Тоа не е лично моје мислење. Него, ја, како да ви кажам, исто како со работава моје. Сега мене ми е забрането тоа да го правам. Ја немам избор сега. А ја работам емисијата, па работам сега, пресипам и шуплја у празно што ви кажат србите. Зошто? Да преживеам со надеж дека ќе дојдам во поволна ситуација каде што ќе можам повторно слободно да зборам. Така мислам дека е тоа е единствено. Така и се бореле и нашите предци, така и вие сте направиле. Не сте останале тука по секоја цена затоа што е Македонија, за да бидете тука. Не. Сте се запутиле у пустина таму, се утепујете од работа за да постигнете некаков успех. И ете и на тој начин и помагате на Македонија. Гледате каква сеа Божја промисла е и тоа што толку македонци има надвор. И тоа не престанува. И тоа така ќе биде. Тоа се начините кои човек мора да ги најде лично како може да помогне. Тоа е тоа. Не гледам друг начин. Јанко, дефинитивно Заев не е нормален. Со полно право велам дека не е нормален затоа што пред некој ден излезе скандалозна изјава дека ќе се брише се она што не е во духот на соработка со Бугарија. Зоран Заев од Бугарија продолжи да удира по македонската држава. Тој на пресконференција излезе со скандалозна изјава дека во македонските учебници ќе биде променето се она што не е во духот на соработка помеѓу овие две држави. На прашањето на бугарскиот новинар, Заев одговори дека голем дел од историјата е заедничка и дека во македонските учебници ќе биде променето се она што не е во духот на соработка помеѓу двете држави. Кој е вашиот коментар по ова прашање? Треба ли, јас не можам да разберам, да ве прашам. Како,
Рековте дека не е нормален. Да. Добро, ајде да речеме во право сте. Дали го сметате дека човекот лаже? Сигурно дека лаже. Повеќе од се дека лаже. Меѓутоа, неговите лаги излегуваат вистина. Дали сметате дека тогаш не ги лаже и нив за истата работа? Не би рекол. Еве, зошто ова го зборувам? Значи, ако е он патолошки лажго, зошто нив не би ги лажал, а нас би не лажал? Патолошкиот лажго лажи едни и други. Еве зошто. Ја пак викам, навратете се во големата слика. Како викаше? Виткање кичма. Значи, ова му е нему наредено, дадено. Договори се било што отом потом ќе правиме, било што само да нема обструкции за влез на Македонија во НАТО. Точно е дека се удира, тука сме ние да се спротиставиме на тоа. Но ја ли треба да се спротиставам? Вие ли? Па кај се нашите академици? Кај се научниците? Кај се писатели? Кај се филозофи? Па не знам ја, не ме прашујте мене. Јас сум најмалку од тоа. Јас сум обичен граѓанин кој сум малце поелоквентен и води јади буре која сега му е јади брокула. треба некој историчар да најдете подкрепен кој, значи треба една, дали некој Македонската академија на науки и уметности, дали смееме ние да е, или е сево ова една игранка која брзо ќе заврши и ќе се забори, која ќе биде ете бугарите да си смират на се, ете ги средивме македонците, овој да вика аха, ете им се им ја свиткавме кичмата, а устари целата работа кој ќе влеземе у НАТО пуфу ништо не важи. Имаше и такви тези уште на времето, дај да влеземе во НАТО, па тука ќе се бориме за името. Дали е тоа правилно или не, ја не знам. Ние си играме со националниот идентитет. Ја ви реков, на Запад уво не им чуе нив за идентитетски работи. У овој свет идентитет е joke of the century. А ние мораме, бидејќи тоа е нашето знаме, тоа е нашиот идентитет, тоа е нашиот обстанок. Бидејќи после ќе станеме кираджија у собствена држава. А кираджија никогаш добро не поминува. Затоа треба се бориме. Сега, пак ви вел, вие се фаќате на оние дневна политика, а го направил ова, го направил она. Значи, знаете, ако за Заев речете е ненормален, тогаш го викате тоа за американската и австралиската влада. Затоа што они стојат зад него. Што мислите, они не го брифираат, они не му даваат насоки како да се однесува? Сигурно. Малце е трики ова. Малце е трики. Шаторот е голем. Пак ви реков. Значи, не морал Заев да биде. Било кој можел да биде. Што ќе се согласи да го прави тоа што го прави. И сега ќе речеш, абе, нормален човек не би прифатил. Добро? А дали би прифатил ти Македонија да биде во воена ситуација ако не влезе во НАТО? Ето, они ти се закануваат. ИСИЛ ќе ти ги пуштиме, нели ни рекоа, дека ќе бидеме на линијата на огнот. Ја би сакал Македонија да може да ја има таа политичка сила да може, барем како Орбан. Барем како Орбан. Но... Или Ердоган, например. Работите нема да се одвиваат онака како што нашите емоции сакаат, како што разумот ни вика. Абе, ура, дајте, не се даваме, блокирајте ово, она, ваму, таму. Да, ама што после? Знаете, се сеќам во 2002 година, кога ВМРО ДПМН со генерал Стојков и со неколку мина лавови разговарав, и исто е, као, истите муабети што вие денеска кон овие и кон нив. Викам, бе, зашо се предадовте, зашо не ова, зашо не он. И ми вака, вака. Еве, викам, илјада лавови сте, врвно обучени. Значи, можете Македонија по 10 лава во секој овакво да ги врзете. Ке врзете по 20-30 полицајци, дури и мене ми е јасно, но вика и многу повеќе. Можеме да направиме државен удар. И ама што после? Еден месец, два месеци, три месеци. Ако пробаме да екзекутираме у кампови она што сметаме дека е антидржавно, видовме на тоа што направи во Србија. Тоа не беше само за Србија, тоа беше порака за сите. За цел Балкан. За цел свет. На роденденот на НАТО они бомбардираа суверена држава. Тоа ти е порака, бе, човече. Тоа е роденденска, тоа е нивниот огномет. Они ти кажуваат, дечки, или ќе играте како нас, или ќе бидете бомбардирани. И сега Србите беа спремни да бидат бомбардирани,
Ok. Ама дали им се исплатеше нивната храброст еве до ден денеска? Ај кажете ми. Го изгубија Косово. Точно. Значи, да. Значи, ја пак викам, глобалната политика се игра со многу, како партија шах, по пет потези од напред, па теорија на можна. Ја верувам дека, зато и Груевски даде отпор, оти преинтелигентен, одамна ќе го срушаја него. Туку го подсемија дека е интелигентен и дека они го знаја дека е добар менеджер. И он не да е добар менеджер, перфектен, ама не веруваа дека е политичар. Зато и Бранко и зато и СДСМ толку лесно се откажа од власт и му ја препуштија 2006 и очекува дека за година две ќе среди со името ово, она како менеджер, чисто од практични причини за да влезат пари и така натаму, па после ќе се елиминира затоа што народот ќе биде против него. Ете, ти го, ние го продадовме знамето, ти името и прибер. Пријатно. Очигледно не испадна така. Ја ти реков, 2008 година тој ке мене каже името, не го менјам ја. На референдум. Е тогаш почна падот на ВМРО ДПМН и на Груевски. ДПМН е паѓа од 2008, а не 3 години. ВМРО ДПМН не владе ниеден момент. Избројте само колку воредни избори ние имавме од 2008 наваму. Па тоа ли е владење? Дали имавме 4 години? Сада само секога си туркал 4 години. Е па едно сакав да видам, сега ќе речат ВМРО ДПМН 11 години. Кој бре 11 години? У тие 11 години имаш 10 избори. Па како можеш да владеш кога имаш ти предизборија, па не смееш тендери, па не смееш да спроведуваш и така над. И нив најлесно им беше да го сменат. И нормално, па успеале, успеа кај 350.000 македонци да ги убедат дека се овие лопови, дека се такви, дека се вакви. Сега успеа сите оние што се национални патриоти да ги убедат дека ВМРО ДПМН се виновни за се во ова што дојде. Е па на здравје некај. Да. На здравје. Значи во моментот кога се врати таквите ќе се сетат касно, со сите овие работи. Рейтингот негов порасна. Фала и пријатно. Што се буниме тогаш? Од истата агенција која постојано кажуваше дека ВМРО ДПМН е води, дека Груевски е најак, дека ВМРО е број 1 и така натаму. Истата. Брима Галуп. Значи не можам да не ја земам за невалидна кога 10 години ја земам за валидна. Истата таа вика. Кога се врати од Бугарија со сетите овие работи, рейтингот на Заев порасна. И додека ние се занимаваме дали е он нормален или ненормален, он ја спроведува она што е договорено во Вашингтон и во Брисел. И тоа, кој ќе се каже, тоа не е тоа седнал со перо и со станков, а е, слушај, вака ќе правим. Тоа е цела воена машинерија, политичка, стратегиска, контраобавештајна која се прави со децени. Тоа сето познато на македонскиот народ. Уште ние, уште сме на емоции, бараме виновник, ама уште не сме свесни каков Годзила не нападна и против кого се имаме работа. И сега виновен е Пинокио, виновен е малото човече што не успеало против диносаурусот, против цунамито да се спротистави, да го спречи. Е па нема на човечки моќи. Ја не го бранам. Имаат грешки. Ао, имаат грешки, колку сакаш имаат грешки. Секој што работи грешки. Грешки сега може, ама не се тие кобни грешки. Не можеше, никој не можеше бе против ова, ја ви кажувам. Ја ви тврдам, никој. Ма што сака нека ви каже и Мирка и Миленко и така, никој не можеше. Имаа план за секој. За секоја опција што ќе ја направевме. И да го блокиравме уште месец дена парламентот, немаа опција како ќе не решат бе. Имаа опција. Еве со Георги Иванов како заврши работата. Сметав не тека нема мандату да го даде и на крајот легна на брашното и председателот. Значи, очигледно дека не се работи за глупави луѓе, очигледно дека има добра проценка на ситуацијата, а не дека се... Ја нема да се согласам никогаш дека е тоа легнување на брашно, или дека е тоа предавнство, или дека е ова, или дека е она. За се што направи председателот Иванов, ниеден, сите председатели заедно нема толку направено колку он само во еден мандат. Се согласуваме ние околу тоа. И едноставно беше ставен.
Каракамишева дојде прва кај мене кажа, ако се собере мнозинство со подписи, може да го добие мандатот. Абе, коза белја го направија тоа. И како сега да се спротиставиш на тоа? Каракамишева на 7 јануари кај мене во емисија го кажува тоа. Не може бе, вика они да прават мнозинство, вика, ти треба на папир да добиеш, от беше убедена дека, Каракамишева беше убедена дека нема да добие од албанците тие подписи, дека нели по оној договор победник со победник ске коалицира. И така сите очекувавме, ама се свртеа телефоните, зазвонеа телефоните од Вашингтон и рекоа, дечки, не се заемавајте. Се извинувам заради вулгарност. Многу е, ја ги симплифицирам работите, ама сакам да ви кажам, многу е посложено. Ние се сфаќаме на дневна политика, предавник бил овој, овој требаше вака, и што? Што после тоа? Ја пак ви викам, еве, Стојков, кога ми рече, ќе направиме државен удар, ќе ја земеме Македонија во наши раце. Што после тоа? Вика, дали знаеш која е опцијата кога ќе направиш државен удар во Македонија? Значи, за 3 до 6 месеци мораме да почнеме војна со Албанија. Пазете, генерал, стратег, кој добро ја проучил ситуацијата, кој ја имал опцијата, значи, можел тоа да го направи. И што мислите, што ќе беше? Ќе добиевме војната? Не, НАТО ќе застанеше на нивна страна и ќе беше уште полошо. Значи, ние можеме од романтика, ние можеме филмови да гледаме, ние можеме да се подсетуваме на 903. Ама 903, забораваме, Крушевската република нам ни е симбол, симбол на отпор, симбол на све. А, еве малце да разговараме, спремни ли сме ние за после што се случуваше 903? Никој не збори после Крушевската република што се случуваше. Е, тука е муабетот на Гоце Делчев, ја од историчари ова го излекувам како заклучок. Во Македонија беше лом, погром, наденување на колци, убивање, масакри. Невини луѓе и така натаму. Е, иди сега, дигни револуција и биди спремен да ти страдаат и деца твои, и комшиски, и сите. Ја велам, ја не сум способен за радикализација, ама сум способен за демократска борба. Не се откажувајте. Молитвата, зборот, гласот, принципите кои западната демократија ги наметна, колку и да ги гуши кај нас и со нас, мора да излезат. Како со абориджините, мора да дојдат нашите права. Кај и да е, по нивните правила, само треба паметно да играме играта. Може би ја игравме, негде утнувавме, ама нигде не направивме катастрофални грешки. Ние бе превениравме, погледнете бе, зошто дојде пад? Се сеќавате ли на Куманов? Се сеќавате ли на нападот на Карулат? Па тоа беа какви опремени. Што мислите вие? Дали таков одред од врвно обучени командоси може да помине граница која 24 часа ја наблюдува НАТО? Со 5 сателити заради Бонд стил за штитење и така натаму. Што мислите? И ние тоа им го испревениравме. Па еве ви ја револуцијата. Еве ги нашите жртви. Колку требаше? 60.000 да ги дадеме. Зошто имаше пржински договор? Па после тоа се даде пржинскиот договор, затоа што сватија политичарите наши, што ќе ни се случува, ако не почнеме, единствена грешка по мене, ако требаше да се одигре играта, е кога ги ставија шаторите пред влада, владата на Никола Груевски да даде оставка и да распише веднаш избори. Може би тоа беше моментот кога можевме да ги, хајде да не употребувам вулгарен збор, да ги зафркнеме, бидејќи, пазете, што и да направа, дали гледате дека они мора, а ова е суставот. Како и да е покриено уставно. Колку и ние да го перцепираме не е, мора да има некој покрити. И ако, може би тоа е единствената работа дека требаше, но нели се одолговлечуваше, даваа силен отпор, политички отпор и не секој може да го издржи тој притисок. Како да му замерам на еден Мартин Протугер што се повлече? Или на
Pa gledajte, oni koji sve eliminira uspeja za jedna godina. Ministar od zavnatrešnji, Mijalkov, vrvnite luge okolo Grujevski beja, se eliminirani. Ne se egzekutirani, živi se i zdravi, ali eliminirani se od politika. Najsposobnite luge koji gi napravija najdobrite promjeni vo Makedonija, eva mu beja trgnati. I on so se pomalce prostor, sam, i na kraju ostane na dvajca luge i se ja ke se lutam na predsedatelot i na Ivanov i na Boris Damovski i na Batman što se povlekle na četvorica luge. Pa sorry, dečki, toliko je. Janko, пред некој ден интернет списанието КОХАП излезе со напис дека Заев и неговата влада на есен во месец септември отприлика ќе се соочат со гласања со тоа и со ПАТ за доверба доколку нацрт законот за употреба на јазиците не добие зелено светло. Сметате ли вие дека албанците ќе му завртат грб на Заев или некој од големиот чадор ќе му рече пак да седа тука? Сметате ли... Фала ви што ми одговоривте на прашањето. Да знаете, во овој момент, во Македонија, никој не тера своја политика. Ни албанци, ни македонци, ни срби, ни власи, ни роми. Ја тераат американците и Европската унија како нивни помошник. Значи, дали ќе се спроведе? Ако решат да го спроведуваат, тоа е значи сакаат да генерираат некаква криза овдека и така натам. Пазете ве, ја на почеток ви реков, дивизија од американска војска влезе овде. Зошто? Сега треба се поставиме прашање. Може би ќе има промена на, може би ќе има двојазичност, така? Значи, американската војска и дивизија овдека ќе биде добро заплашување за оние кои ќе се обидат да се радикализират. Или ако се обидат да се радикализират, овие што ќе треба да бранат да имаат одлична логистика. Автобуси климатизирани за излекување од Арачиново, знаеме како се случија, така? Да. Ги победивме, ги поразивме. А што мислите денеска, дамбетар ќе биде? Цела дивизија овде. Ние сме, ја ви реков, Македонија е веќе на работ да стане како Панама. Дали е тоа добро или лошо? Не знам. Ја само знам, како практичен човек, да излечеме корист, што е можно повеќе, во собствена корист од дадената ситуација. Бидејќи, ја не викам да не даваме отпор, ама не мора отпорот само да биде, како да ви кажам, оној тврдоглав, да играме нивната игра против нив да ја вртите. Дипломатски, нели? Дипломатски, да. Интелигентни луѓе ќе најдат начин. Ја не сум најпаметниот, ако пукањето е решение, окей, сите ќе пукаме. Ја не сум убеден дека и тие што сакаат да пукаат, дека се убедени дека е тоа добро решение. Тие што се најспремни и најхрабри тоа да го направат, дека е тоа решение за проблемот. Дека е револуција и ќе влеземе и така натаму. Не, не. Еве, и да го држевме парламентот, и да им го земевме, и да ги испотепавме. Месец дена после тоа, што? Точно тоа е така, политиката значи... мора да гледа понатаму во моментот, така што и ова со јазиците, и промена на име, и сето тоа, пак мора да го гледаме во големата слика. И кога ние, нам ни е многу лесно да си го земеме објект, бидејќи тој е спремен. Како ја во јади бурек, така и Заев. Спремен е. А Јанко свиња дебела, а Заев лут, а Јанко будала, а сето тоа ја секој дневно го доживувам. Но ја знам шо правам. Ама и он очигледно знае шо прави. А доволно е лут да го издржи сето тоа. Ама очигледно дека има силен грб, многу посилен од што можеме да си замислиме и предпоставиме, и дека одработува некоја агенда. Мислам дека им е кажано дека ситуацијата со Македонија или е брич, или ова ви е минимумот што можете да го извадите. Да. Мислам дека е тоа целата работа. И затоа е ова виткање на кичми и двојазичности, и менјање историја, да се задржи минимумот, бидејќи другата опција која е понудена е, мислам, крајно заплашување дека они можат да дојдат до тотално елиминирање на оваа држава и делење. Дали се сеќавате вие дека четворица многу битни фаци во разузнавачки служби, бивши конгресмени, што значи чии зборови не можат да се земат туку така, лесно, рекоа дека е сега време за подолба на Македонија, елиминирање, да, за да нема проблем на Балкана. Понудија подолба, да. А знаете, Букурешт
Букурешкиот договор тоа требаше да биде. Арно, ама не испадна Букурешкиот, тоа ти македонците успеа да обстанат. Само имам уште едно прашање до вас, господин Јанко Илковски. За жал, ние ке мора да привршиме со емисијата, но имаме уште едно прашање. Гледајќи во блиска иднина, која е вашата проценка за резултатите на следните локални избори, доколку тие се одржат на 15 октомври? Дали сметате дека се спрема уште еден инжиниринг, или дали сметате ВМРО има угледни шанси да извојува апсолутна победа на локално ниво? Тешко. Не знам. ВМРО-ДПМН има стабилно гласачко тело, што и да се случи. Неутралните доста ќе бидат префрлени сега, затоа што има огромни најави. Пазете, за да ти сега Заев да може да го дампира сето она што ние го прецепираме како предавство, име и така натаму, ќе треба да се влее многу кеш. Ние сме сите конформисти. Ние не сме во ситуација како нашите револуционери, партизани, комити и така натаму. Нам ни треба струја, ни треба интернет, ни треба сметки да платиме, бензин во кола. Ни треба и Facebook. Ни треба, се ни треба Facebook, да гледаме сега, доаѓа лето, па девојки веќе почнат да објавуваат фотографии од плажи, па треба некој да ги зирка и тие. Задоволување на страстите. Мислам дека ако играат таа игра и сакаат стабилизација, они брзо сега оваа влада ќе ја поддржат, која тотално не мора ништо да работи, бидејќи Груевски ВМРО ДПМН направија таква системска позитивна промена во земјата. Ја сега да сум на власт, ништо не морам да работам. Ке се возам у Мерцедесот и ке си правам карамбол во джебот. Зошто? Затоа што толку е добро поставено, само ке си доаѓаат инвеститори, ке си расте, законските форми се перфектни, нешто ради шминка, ке им дајам LGBT, ово, оно, ваму, таму и глумам лудел. Но, за овие поголеми промени, мислам дека не само војска, ќе дојдат, ќе се влеат и кеш пари, помош за системски промени, за промени на суди. И сето тоа ќе се осети во администрација, плати, пензии и така натаму и така натаму. Мислам дека нема СДСМ да го повтори она своје владење кога редуцираше пари, редуцираше плати и така натаму. Ако го направат, супер за ВМРО-ДПМН. Вака ќе поведат. Прашање е што у овој момент уште не се знае дали има избори на есен локални. Ете, тоа е целата игранка. Појма немам во овој момент. А ако е рейтинзите ќе покажат лоши резултати. На крајот на криштата, македонецот сака со победникот да се дружи, каков и да е. Јанко, жал ми е, времето не прегази. Нема проблем. Јас најискрено сакам од лично моје име, од име на екипата на МакФМ, да ти се заблагодарам за твоето одстапено време што денеска бевте гости во нашата емисија. Се надевам дека благодарам нема да биде прва. До вашите слушатели, јас се извинувам ако бев малку некоректен, имам огромна почит спрема нашите иселеници кои овдека многу вулгарно и цел живот поминав бранејки ги, не дозволувајќи да бидат навредени тие вредни луѓе од кои не свесни ние или не, ја помагаат оваа земја како никој друг. Ја им благодарам искрено за нивната помош. Посредно или непосредно, сите во Македонија ја чувствуваме. И тоа е нивната борба. Ви благодарам. Убав ден. Пријатно. Благодариме, Јанко, што бевте со Трајче и даме на емисијата Непокор на МакФМ Радио од Перт. И се надеваме дека во блиска иднина ќе можеме да се дружиме заедно уште еднаш. Секако. Задоволство ќе ми биде. Пријатно. Даме, заврши разговорот со Јанко. Јас уште еднаш ќе ве користам прилика најискрено да му се заблагодарам. Не очекував дека толку отворено, толку искрено ќе кажи. Едноставно не соочи со вистината. Мене ми е жал за некои работи што беа кажани, како на пример дека името ќе ни е променето. Мене многу ме боли, искрено ти кажувам. И уште не можам да верувам дека тоа ќе ни се случи, но како што и самиот Јанко напомна дека со оглед на ситуацијата во последниве 20 и кусур години како што се одвиват, факт е дека името и нацијата се ќе им биде промената. Да, значи за диригентите од странство и потребно им е послушник.
го најдоа тој послушник, како што веќе два месеци на нас зборуваме за тоа. Секогаш Македонија страдала од своите предавници. Секогаш. И ова изрод ќе остане запаметен од македонската историја, јас мислам, да. Ако тоа го направи. А ако не, ќе биде поддржан од нас. Да. И трајче за крај, само сакам нешто да напоменам. Тука во Перт добиваме, јас и ти, изминативе скоро два месеци сега, доста позитивни реакции од слушателите, мнозинството, можам да кажам, доста позитивни реакции, но има и еден помал дел, можам да кажам, барем 20-30%, кои не мислат дека сме пристрасни, про ВМРО, ДПМН. Сме, сум. Точно, но и не се крием. Сакам само да напоменам зошто тоа е така. Ти си, пошто си член на ВМРО ДПМН, но јас не сум. Сакам да кажам зошто сум пристрасен. Доколку Социјалдемократскиот сојуз победеше на избори. Како што треба, човек. Да, со подршка на мнозинството македонци. Јас немаше да ги напаѓам. Но кога знам дека раководството на Социјалдемократскиот сојуз работеше за туѓи агенди и работи за туѓи агенди, со изгубени избори и со подршка на 70.000 гласа, дозволија мнозинството албанци да се застапени во власта, а мнозинството македонци да одат во опозиција, јас не можам да бидам мирен со тоа. Значи, имам почит спрема секој македонец и ги почитувам и оние македонци кои се подржуваше на Социјалдемократскиот сојуз. Во демократија не можеш да очекуваш секој да биде за една партија. Се разбира, бидете си вие за СДСМ, другите нека се за ВМРО ДПМН, но без разлика на која партија сте, штом приметите дека имаме лидер кој работи против македонскиот национален интерес, мора да го дигнеме нашиот глас. Не можеме да зачутиме пред тоа и жалам доколку некој е увреден со нашите ставови, но ние едноставно не смееме да кјутиме трајче, нели? Да, токму така да ме. Почитувани радиослушатели, тоа беше се што ви подготвивме за денешнава наша радиопрограма. Ние најискрено ви се заблагодаруваме за вашето внимание. Се надевам дека повторно ќе не слушате во нашата наредна радиопрограма во наредната недела со почеток од 10 часот наутро. А реприза на Мак FM радио вие можете да слушате секој вторник од 13 часот поточно 1 часот после пладне и секоја среда со почеток од 17 часот поточно 5 часот после пладне. Денешнава наша и ваша радио емисија Непокор вија подготвија и вија уредија Трајче Трајковски и Даме Крцовски во реализација со Македонското радио, радио Мак FM од Перт. Ви благодариме за вниманието. Довидување од Непокор.